Секторот туризам во првите четири месеци од оваа година за 19 проценти е подобар од истиот период лани, истакнаа денес од Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот. Девизниот прилив во првиот квартал од 2023 година со 2022 година, која што е рекордна година во нашиот туристички сектор, односно по промет од 481,5 милиони долари, е зголемен за 19 проценти, додека истиот период, ако го споредиме 2019 година, првиот квартал, и 2023, зголемувањето е за 41 процент. Односно, туристите се повеќе се задржуваат во дестинацијата, просечниот престој им е поголем и нивната просечна потрошувачка. Веќе според податоците од 2022 година на Државниот завод за статистика, просечно странските туристи во нашата дестинација трошат помеѓу 85 и 95 долари. Овој сектор вработува повеќе од 35.000, а во екот на туристичката сезона бројот достигнува до 43.000 вработени, што е помеѓу 5 и 6 проценти од вкупно вработените во државата.